Оваа влада на СДСМ е влада која што држи до зборот. И сето она што ќе го кажеме и за тутунопроизводителите, за следниот период и за новиот мандат и во новата програма, тутунопроизводителите знаат дека ние држиме до зборот и дека тоа ќе го реализираме. Во 2016 година кажавме дека ќе изголемиме субвенциите и тоа го направивме уште во првата година за првата реколта на самиот почеток на мандатот. Ги изголемивме субвенциите и го воведовме моделот кој што го ветивме пред граѓаните и денес и во овие три години веќе субвенционирањето се одвива по нов модел, поттикнувајќи квалитетно производство, за прва класа 80, за втора 70 и за трета 60 денари. Денеска ќе разговараме за останатите предизвици, проблеми и сето она што во новата програма на СДСМ треба да се најде и треба да биде применливо и од интерес и во корист на тутунопроизводството. Тоа е стратешка гранка на нашата земја, 100 милиони евра е девизниот прилив од ова производство, кое што го работат околу 33.000 семејства во државата и тоа е особен интерес и ќе најде особено внимание во нашата нова изборна програма. Ова е трета година поред во кој што имаме и достигнување на историски цени на откупот на тутунот. Тука би сакал да споменам дека 2014 година просечната цена беше 118 денари, 2015 беше 185 денари, а во овие три години имаме историски достигнувања на највисока просечна цена на откупот на тутунот. Денеска таа е 221,5 денари. Во претходните две години исто така достигна приближно исти цени, и затоа оваа влада, институциите, инспекторатите, сите ние се грижиме да имаме стабилен откуп. До денеска околу 5 милиарди денари веќе се вратени, се исплатени од страна на откупувачите. Вчера се одржа последни средби со сите откупувачи, со земјоделците во рамки на институциите и на министерството. Очекуваме до 10 февруари да приврши откупот. Имаме силни гаранции од откупувачите дека целокупното производство, односно остатокот од 4 до 5 милиони килограми, колку што останува за откуп, ќе биде откупено. По соодветна и реална проценка на самите класи и очекуваме дека и оваа година ќе имаме успешно заокружување на откупот на тутунот и дека парите ќе бидат вратени во целост кај земјоделците и тутунопроизводителите, а во рамки на веќе донесената програма за финансиска поддршка на земјоделството и во рамки на редовната и навремена исплата на субвенциите и оваа година во март очекуваме целосна и навремена исплата на субвенциите кон тутунопроизводителите.